Синоќа во Битола се да само одржа граѓанска трибина под наслов силно и одлучно кон иднината. Свој обраќање има претседателот на партијата Димитар Ковачевски и претседателот на општинската организација на СДСМ во Битола Драган Крајовски. Присутни беа и Костадиновска Стојчевска, Маричи, Грендевски, Николовски, Бочварски, Тренчевска. Претседателот на битолската СДСМ Крајовски со критика до локалната власт. Можам да соопштам дека општина Битола, како и сите други општини во државата кои се раководени од ДПМН, е во колапс. Јавните предпријатија презадолжени, неликвидни. Нема започнато ниту еден проект, а камоли да реализираат. Нема донесено ниту една инвестиција, а имат реализирано само партиски вработувања. Камен немат поместено во Битола. Знаеме сите, медарите се против влезот во ЕУ. И единствени што кажуваат дека ова светска, европска, глобална криза во Македонија ја предизвикал СДСМ и владиното мнозинство. Меѓутоа, граѓаните се убедени и знаат дека ДПМН немаат капацитет, ДПМН се лажговци и дека немаат капацитет и способност да менаџираат во мирна доба, а камоли во криза како што е денешницата. Кога правиле планови за тоа од каде да тргне караванот за средби со граѓаните, одлуката паднала тоа да биде од Битола. Добро вечер, космополитска, македонска, европска Битола. Е, ова е СДСМ. Ова преполна сала, ова е СДСМ, Социјал-демократски сојуз на Македонија. Силна, државотворна, прогресивна, модерна и отворена партија, која одлучно и решително движи напред кон иднината. Кога го подготвувавме овој караван на трибини, генералниот секретар Зечевиќ ме праша од каде ќе трнеме. Му кажав од Битола. И ми вели зашто од Битола. Му кажав затоа зашто знам дека во Битола салата ќе биде преполна, а во прв ред ќе ги видам моите другари од социјалдемократската младина. И тука се и Диме, и Менде, и Чурчиевски го гледам позади. Сите се тука. Е, тоа е големината на СДСМ. И многумина се прашува како го состави раководството на Социјал-демократскиот сојуз кога станав председател. Имав многу размислувања, имаше многу предпоставки, нормално, меѓутоа едно беше константа. Мора да има член на раководство од Битола. Битола е еден од најголемите градови во државата. Битола е универзитетски центар, Битола е конзулски град. И затоа избрав подпредседател на партијата да ми биде Бисера Костадиновска Стојчевска. И прашање од присутните за патната инфраструктура. Во однос на инвестициите, во делот на инфраструктурата, изградба на патишта, железница за поврзување на градот со другите градови, како и за друг економски развој. Благодарам. Една од работите кои што беше значено да ја вклучиме и ја вклучивме е коридорот 10D. Така да со отпочнувањето на патниот автопат, значи патниот правец, коридор 8 кон албанска граница, во исти момент ќе започне, штом ќе биде подпишан финално договорот со Бехтел, американска компанија, ќе започне изградбата и на автопатот Битола до Прилеп. Исто така, веќе е воведен во работа и изведувачот на патниот правец Битола Меджитлија, бидејќи да не заборавиме дека Битола е град кој што исто така не поврзува и со Република Грција. Битола има и можности за централно затоплување. Јас знам во минатото што се правеше со
со тој голем проект за топловодно поврзување на рек со Битола. Меѓутоа сега, односно минатата година, имаме подпишано договор со изведувач, кој што ќе треба да ја постави основната инфраструктура, Битола, конечно, како и Скопје, да добие централно грејење кое што ќе биде овозможено од страна на капацитетите во рек Битола. Предходно средби со граѓаните, партиските функционери има и во ресен Демирхисар модила новаци.